Екипата на Еден ТВ, секогаш во тек со сите случувања, овој пат се најде позади сцена на снимањето на нов видеозапис. Јас сум Андре Трајковски, Трајкер ме викаат, имам 23 години, доаѓам од Скопје, Ново Лисиче. И еве, ова е мојот другар Христијан, на сет на „Не ме боли“ песната од Urban Records. А можеш да ни кажеш, да ни откриеш за што станува збор за песната „Не ме боли“ и кога ќе се објавува овој видеозапис? Уф. Ова го разговаравме 5 минути пред да дојдете. За кога ќе се објавува, навистина не знам. Се надевам дека у најбрз можен период ќе им исполниме желбата на фановите, дека ова ради нив го правиме, објавивме. Ја избра они песната. Многу има луѓе што мразат, многу има луѓе што не го почитуваат она што го прави некој друг и песната кажува дека нас не не боли, дека ние уствари го правиме она што ние го сакаме. Нешто што македонската музичка јавност го немала досега, нешто што го привлече и нашето внимание. Песната која има потенцијал за мега хит, со наслов „Рутина“. Еј, мама, живот те тера на ствари злобни, еј, мама. Не слушај за мене што се збори, ма click going strong, па се all eyes on us. Сум у мут, ко Тупак, значи сум all eyes на вас. Градење сосема различен терен за жанр, кој и тоа како ќе доминира во ново руво, ново име на подиумот, свежината ја носи Urban Records со Таско. Јас сум Христијан Тасковски Таско, артист во Urban Records, долгогодишен член на екипата на Urban Records. Моментално сте на сетот на спотот за, тоест за снимање на спотот за „Не ме боли“. „Рутина“ е песна која веќе долго време се спрема. „Рутина“ е песна, уствари, која ги опишува амбициите на еден млад човек за да успее у животот и све она што треба да го направи за да му стане секојдневна рутина за пат кон успех. Значи, јас не кажувам дека сум успешен, но сепак го сметам како еден мој успех, бидејќи кај нас во држава нема толку музика, а фали музика и затоа е „Рутина“. Ми мајчин имам 101 начин, питбулите се гладни за да сјебат такви фаци. Money on my mind, значи мислам на пари. Многу добро не прифаќаат, бидејќи овој стил не е од сега, тоа е многу поодамна, истокот го донесе ова, значи мислам, тоа е западот го донесе ова. И овој вид на музика не е одамна, само го немало кај нас до сега, а сега бидејќи е на македонски и дека звучи многу добро, го прифаќаат многу убаво. Македонското творештво побогато за уште едно музичко парче, нешто што ветува подобро утре. Додека го чекаме новиот запис од дуето со Тракер, Таско има уште нешто да ви каже. Дека нема да сум сам, еј, еј, еј.